На 8 февруари беше промовирана брошурата „Вирусот не е имагинарен“, наменета за учениците во основните и средните училишта во Велес, но и за децата во градинките. Автор на оваа брошура е инфектологот доктор Силвана Мишкова, претседател на Ротари клуб во Велес, која воедно и здравствен работник во првите борбени редови со коронавирусот. Раководителката на инфективното одделение во Општа болница Велес, доктор Мишкова, за Здравкен вели дека целта на оваа брошура е учениците да бидат запознаени со основните карактеристики на коронавирусот, но и да се користи за едукација за вирусите и во наредните години, кога пандемијата со COVID-19 ќе заврши. Брошурата ги содржи основните информации околу SARS-CoV вирусот, SARS-CoV-2, нели, вирусот што предизвикува COVID-19 инфекција, што претставува извор на зараза, како се шири, кои симптоми ги дава, каква клиничка слика дава, која е дијагнозата, лекувањето, каква е превенцијата или заштитата, каква би требало да биде од вирусот. Стилот на пишување е јасен, читлив, не многу медицински, прилагоден, значи, за луѓето кои што се лаици од медицината да го разберат. Доктор Мишкова изјави дека е сублимиран голем материјал во една брошура од 24 страни. Во истата се вклучени сведоштва на медицински персонал, медицински сестри, како и лекари. Има сведоштва на пациенти кои што ја поминале ковид инфекцијата. Има воведно обраќање на професор Босилковски Миле, редовен професор на Клиника за инфективни болести и фебрилни состојби, досегашен претседател, сега е член на Комисија за заразни болести, тоа е во воведниот дел. Така да, една интересна брошура која што мислам дека на многу луѓе ќе им ги дообјасни работите што не се јасни. На промоцијата на оваа брошура биле поканети директорите на основните и средните училишта, како и директорката на детските градинки во Велес. На промоцијата биле поделени бесплатни примероци од мини публикацијата „Вирусот не е имагинарен“.